И како што реков и пред малку време за третиот разговор во студиото во рамки на денешната утринска програма Македонија наутро. Средното стручно општинско училиште Моша Пијаде има долга историја, тоа е основано во 1928 година како низоземјоделско училиште со кое се создале услови за стручно оспособување на ученици од повеќе краишта во земјава. Со текот на годината се проширува во својата понуда, внесува нови насоки следејќи ги потребите на пазарот на трудот. Во последно време училиштето во Македонија е препознатливо и преку проектите, најмногу од програмата Erasmus Plus на Европската унија, но и на други. Тоа представува можност за размена искуства на наставниците и на учениците. На оваа тема денеска ќе говориме со нашите гости во студиото. Пред се би го представила професорот Душко Перински, професор од ова училиште, а потоа и нашите ученици, нашите гости, веднаш до мене Мила Бојаровска, потоа Мате Бојаровска и Даниел Мишковски. Ви посакувам добро утро, добро ни дојдовте сите во студиото. Добро. Се надевам дека пријатно се чувствувате, ќе бидете расположени и опуштени за да го донесете максимумот, да кажете се што би сакале да го истакнеме како успех на вашето учење, но и вашето работење. Професоре, би сакале еве од вас да почнеме од тоа кои се актуелни проекти во вашето училиште во моментов. Прво, благодарам за поканата и можноста да кажеме со што се занимаваме најмногу во нашето училиште. Имаме повеќе актуелни проекти, работиме постојано на нови проекти. Последните неколку години најмногу работиме на проекти од Erasmus Plus програмата. И тука, навистина, сме препознатливи и во Македонија, тоа го постигнуваме со се поголем број на проекти во од оваа програма. Пак имаме проекти кои што завршуваат овој месец, тоа се развивање на клучни компетенции преку драма техники и во моментов оваа недела се е последниот состанок во Сливен, Бугарија кај нашите партнери. Следната недела имаме нова активност од My Smart School. Тоа беше интересен проект за искористување на паметните апликации во наставата. И тој проект е на самиот крај. Наши колеги ќе учествуваат во Истанбул на завршната активност следната недела. А од актуелните проекти може да кажеме дека имаме два нови од оваа година, кои што се интересни и како тема, а и како активности што им ги нудат на учениците. Тие ќе кажат малку повеќе потоа за самите активности. Тоа е пронаоѓање на европските вредности преку приказни. Еден навистина интересен проект. Нашите приказни се многу богати, со многу вредности, за кои што нашите предци зборувале многу порано, уште пред да биде Европската унија како таква формирана, може би. И сега ние тие европски вредности ги пронаоѓаме преку приказните, тоа е интересно. А другиот проект кој што ни е актуелен е проектот за европските граѓани за утре. Така е насловот. И тука има... Што тој подразбира, што тој вклучува? Учење на различни стилови за учење, фактички. Како на најразлични начини да се постигне поголеми резултати во предметите кои што ги изучуваат редовно учениците. И покрај Erasmus програмата работиме со проекти кои што се од меѓуетничка интеграција, проекти за развивање на практичната работа, па имаме за проекти со учење преку работа, имаме добар успех и резултат на учениците кои што учествуваа на надпреварот за иновативно предприемниство и тука добивме некој грант за развивање на таа дејност која што потекнува од самите ученици. Има активности кои што се во
постојан тек и се надополнуваат со нови секогаш. Така. Учениците, дел од нив се денеска со нас во студиово, би сакала да слушаме нешто повеќе за нивното искуство од учеството во овие проекти. Дали тоа е добра можност за учење, за запознавање на нови пријателства? Па, како прво можност да се учествува во меѓународни проекти е привилегија за нас, бидејќи не сите ученици во Тетово може да учествуваат во вакви меѓународни проекти. Прво, сакам да им се заблагодарам и на училиштето и на професорите, што ни дадоа можност да учествуваме во вакви проекти. И исто така, сакам да кажам дека во овие проекти се запознаваме со нови пријатели од европските земји, учиме нешто повеќе, се стекнуваме со нови вештини, учиме нешто повеќе за нивната култура, нивниот начин на живот и разменуваме искуства. Така. Тоа значи дека и патувате веројатно често. Каде се сте патувале досега, Данијел? Јас досега учествував два пати во овие проекти и патував во две земји. Еднаш бев во Италија преку проектот European Citizens of Tomorrow заедно со Мила и со Матеја. Еднаш бев во Варшава во Полска преку проектот Embracing European Values Through Tales. Во Италија се фокусиравме повеќе на визуелниот стил на учење и имавме работилници за визуелно учење. Додека пак во Полска, секоја држава имаше, читаше по една национална приказна од својата држава, во која што потоа ги пронаоѓавме најважните европски вредности, како што се разбирање, почит, мир, толеранција, еднаквост и слично. Така, веројатно покрај вас во оваа програма учествуваат и други ученици. Би можела Матеја да ни каже малку повеќе за тоа кои се учествува и на каков начин? Во нашето училиште има голема Еразмус група во која учествуваат околу 30 ученици кои самостојно се пријавуваат со објавување за повик за учество. Исто така, по започнување на секој нов проект имаме повик каде што може секој да се приклучи да учествува во проектот и по завршување на настанот ги кажуваме нашите искуства, ги споделуваме со учениците и професорите од училиштето и правиме работилници за учениците и професорите каде што ги кажуваме нашите стекнати искуства од проектот. Но би сакала да слушнеме и какво искуството на гостите, на оние кои доаѓаат. Што тие пренесуваат? Какви се нивните впечатоци, Данијел? Искуството е прекрасно, но тоа е наистина голема организација. Професорите уште од неколку месеци претходно започнуваат со подготовките и со напорната работа. Како што кажавте, е сепак наистина голема организација. Со нив стапуваме во контакт, со гостите стапуваме во контакт преку социјалните мрежи и преку интернет платформата AdWinning. И веќе кога ќе дојдат тука, сето, ние веќе сме како стари пријатели, сето таа нервоза и стрес која што се доживува за време за подготовките, за се да биде така како што треба, да нема проблеми и без пречки, мислам дека и тоа е наистина еден интересен дел. Секако. Би сакал да додам тука дека често пати, особено на почетокот кога почнавме да работиме со размена на ученици, многу од нашите европски партнери беа скептични за Македонија и за доаѓањето тука, како ќе биде, каде Македонија, какви активности ќе подготвиме, што дали ќе бидат задоволни. Но секогаш кога завршуваме се презадоволни и бараат уште една средба после во Македонија. И тоа го чувствуваме ние како успех, затоа што сме ја постигнале целта. И на некои проекти кои што ни завршија, дел од партнерите го признаваат тоа, дека пред да дојдат тука, биле скептични, но пријатно биле изненадени после дека убаво си поминали. Така. Сигурно на овие ваши средби, дружања, но и работа, презентација на сите ваши проекти има и интересни настани, интересни случувања. Би можеле ли да издвоиме дел од нив? Па, секако дека има интересни настани, кога бевме гости, кога бевме домаќини, имаше интересни настани, што од самото патување тоа представува искуство за нас, едно огромно искуство. Представува огромно искуство. Исто така, малку комуникацијата представува проблем за нас, бидејќи некои се комуницираме со нив со помош на Google Translate, но исто така интересен настан од патувањето кога доаѓа кај нас беше затоа што тие учениците кои учествуваа беа помали и потешко се адаптираа, па имаше малку плачење, но се беше добро.
Исто така крајот беше многу тажен, бидејќи на крајот секога следува разделба и крајот кога се поздравувавме да ги испратиме, тогаш имаше и плачење, искажување на емоции. Да, тоа е добар резултат. Да, ние, професорите, што го следиме процесот, велиме, ако има такви солзи на разделба, сме ја постигнале целта. Тоа значи дека учениците се сближиле, дека стекнале вистински пријателство што ќе продолжат. Дека сте се покажале одлично како домакини, а дека гостите сигурно посакуваат повторно да бидат ваши гости. Да, често пати. Добро е што ова не останува на едно ниво. Пријателствата не се само кај учениците, продолжуваат и со родителите, и со пријателите. Родителите што испратиле тука свој деца, стапуваат во контакт со семејствата. Имавме случај кога направија и родителите размена и тоа е индиректна придобивка на проектот. Наши родители од нашето училиште патуваа во Португалија кај пријателите потоа и тоа е исто така добар резултат на овие проекти. Сигурно. Би сакала да кажам и за наградата која ја добивте од Обштината по повод Денот на просветителите. Од колкава значење е таа за вас? Секако дека има значење, тоа е сатисфакција за нашата работа. Добивме плакета за благодарност за промовирање на Обштината и учество на меѓународни проекти. Тоа еден за нас представува престиж спрема другите училишта, но и мотив за работа понатаму. Денот на просветителите во општината, во општина Тетово се прославува со некоја свечена академија секоја година, се наградуваат дел од просветните работници, учениците и некои значајни настани. Оваа година оваа плакета ни беше доделена нам, на нашиот директор како координатор на проектите и секако дека има значење. Се надевам ќе ни помогне и како референца понатаму за уште повеќе успешни проекти. Сигурно, престојат уписите за идните средношколци, дали би го препорачале стручното училиште? Па стручното училиште би го препорачала. Посебно нашето средно стручно училиште, бидејќи нуди добри услови за учење, има современи кабинети, исто така има многу смерови кои што можат да се изберат. И исто така покрај за талентираните ученици, тие можат исто така да се приклучат и во едни од овие проекти, каде што ќе научат нешто повеќе и ќе стекнат нови пријатели од другите земји. Така, каква понуда има за новите ученици, Душко? Што вие би ни кажале за тоа? Нашето стручно училиште во Тетово и кај поширока јавност вие споменате на почетокот, е споменато како земјоделско, но тоа е дел од историјата. Ние се трудиме да го ребрендираме и го правиме тоа, се надевам успешно. Со отворањето на нови смерови, така да во нашето училиште денес има понуда од машинската струка за мехатроничар, машински техничар, има понуда со обраќајната струка за техничар за патен сообраќај, техничар за транспорт шпедиција, имаме хотелско-туристички техничар, земјоделско-ветеринарна струка со ветеринарен техничар, техничар за фармерско производство. И овие последните неколку години најактуелен е смерот од електротехничката насока. Тоа се профилот електротехничар за компјутерска техника и автоматика. Овие ученици се во прва година од тој смер. Тоа е нешто што најмногу го бираат учениците, но секако има понуда што за сите интереси. Стручното училиште велиме дека е училиште кое што по завршувањето дава професија, а не само завршено средно училиште. Нешто тоа што многу се цени на секаде ни светот. Може би не доволно овде кај нас, но веројатно се менува. Тоа е тренд и во европските земји. Намален интерес за стручното училиште, а зголемена потреба од такви работници. Тоа е малку
контрадикторно, да. Се надевам, ева и Министерството за образование правеше некоја кампања за избор на стручното. Ќе се измени затоа што потребите на пазарот на трудот бараат вакви профили. Ние немаме ученици што останале без работа. Да. Тоа го забележуваме уште во трета, четврта година, кога почнуваат со практична работа. Многу од нашите ученици остануваат на местата каде што биле во на пракса како вработени на платен список. Исто добра придобивка од овие меѓународни проекти беше практичната работа во Португалија со машинските и механичари и електротехничари кои што работеа во сервиси во Португалија. Тие им добија веднаш понуда таму да останат да работат. А тоа се ученици од трета и четврта година. Можност што навистина е... Нешто за што сонуваат голем број ученици овде кај нас, откако ќе го завршат своето школување, нели? Само накратко за вашите планови, Ева, како професор, како некој кој интензивно работи со своите ученици на голем број проекти, пренесува искуства и знаења, но и на вашето училиште се разбра. Нашите планови се да ги постојано и работиме на тоа да ги подобриме условите во нашето училиште, но не само условите се доволен доволна работа за да има добар успех. Професорите работаат на постојана едукација, ги пренесуваат искуствата. Имавме сега професори кои што учествуваа на една обука за геймификација во образованието. Тоа е исто така интересен настан. Сите тие нови работи ќе ги внесеме во наставата. Проектите и од Европската унија, од во соработка, не кажав, со Националната агенција за европски образовни програми и мобилност продолжуваат и постојано аплицираме на сите други места за подобри проекти и подобри услови на ученици. Така, ви благодарам за тоа што денес кога одвоивте време бевте наши гости во утринската програма на Македонската радио телевизија. Ви благодарам за соработката која што имате со нашава куќа. Секако ќе продолжиме, ќе останеме во контакти понатаму, ќе ги презентираме сите ваши успеси кои верувам дека ќе ги има многу и во иднина. Се надевам. Благодарам.